Да кажеме дека самитот на Г7 во Канада, на самитот изостана соопштение заедничко за Украина. Дадоа какво такво некое собарање за деескалација на судирот на Блискиот Исток, додека беше кратко додека престојуваше Трамп таму, Трамп на брзина си отиде и после тоа они Европа плюс Канада, очигледно без Трамп, без Америка не можат ништо да направат. Изостана целосната поддршка, изостана заедничкото соопштение за поддршка за Украина, што на крајот и го примора и Зеленски да си отиде порано од самитот. Тоа пред последнава недела, особено последниве неколку дена од недела, тоа би било во главно